за пирање, а не продолжување на задолжувањето на земјава, ветуваше Социјалдемократскиот сојуз пред изборите. Но еден месец откако се на власт, новата реформска влада на СДСМ ги задолжи граѓаните за 33 милиони евра. Реагираат денеска од ВМРО-ДПМНЕ. Прашуваат зошто пред изборите СДСМ не им соопшти на граѓаните дека планираат да го продолжат планот на задолжување на претходната власт. И дали тоа уште еднаш потврдува дека монетарната и економската политика на ВМРО-ДПМНЕ е била цврста и стабилна, а СДСМ со своите изјави ги манипулираше граѓаните. Владата на Заев, ако продолжи така секој месец за една година, ќе ги задолжи граѓаните со околу 400 милиони евра. За 4 години мандат на СДСМ, тоа ќе значи задолжување на граѓаните со 1.600.000.000 евра. Ова ќе значи крах на државата. СДС изминатите години им се закануваше на банките дека нема да бидат признаени државните харти од вредност што ги купуваат од Министерството за финансии. Денеска Тевдовски и СДС на истите тие банки им ги нудат државните харти од вредност. Задолжувањата на домашниот пазар ќе продолжат, односно согласно календарот Министерството за финансии ќе продолжи со аукции на државни харти од вредност. Пред два дена преку аукција на 15-годишни државни обврзници со девизна клаузула, Министерството за финансии се задолжи со 15 милиони евра на домашниот пазар. Каматната стапка на обврзниците е 3,8%. Министерот за финансии Драган Тевдовски тврди дека на овој начин се обезбедува пониска цена на задолжување, односно помала каматна стапка. Најави за да се реализираат постојните расходи во буџетот за 2017 година. Министерството за финансии ќе го зголеми нето повлекувањето на државни харти од вредност во наредниот период. Истовремено ќе се намали фреквенцијата на одржување аукции на државни харти од вредност на 2 пати месечно. Министерот за финансии изјави дека и ќе се следат состојбите на надворешниот пазар, за евентуално да се издади и еврообврзница под најповолни услови за наредната 2018 година. Нашиот план е повеќе фокусиран како 2018 година да се покрива, бидејќи според задолжувањата кои што веќе се направени, во 2018 година би требало да размислуваме на надворешно задолжување, кое што секако примарно е, значи, во моментот кога да го направиме од аспект на цената што ќе ја платиме. Одлично е што меѓународните пазари, еве, во овој прв месец, односно од средината на мај, реагираат позитивно на стабилизирање на политичката состојба и на перспективите на македонската економија. Според календарот за аукции на Министерството за финансии, до крајот на годината се закажани уште 13 аукции на државни хартии од вредност.